се одржа второто издание на трката Чупино Вертикал, која стартуваше од Блатец до Чупино, со должина од 5 километри и 1030 метри височинска разлика. Учесници имаме, претежно се од Македонија, имаме голема група од Бугарија, имаме по еден учесник од Белгија, Америка, Англија, Чешка и од Косово. Добрата атмосфера и спортскиот дух беа присутни кај натпреварувачите, помеѓу кои имаше и повозрасни ентузијасти. Па, постојано пратам, еве, оваа година не сум промашил од 2019, сите маратони, полумаратони, сите ги трчам. Во Македонија и поблиску во Србија, Црна Гора. Значи, втора година поред сме на Чупино Вертикал, исто така и втора година учествувавме претходната година на Чупино планинската трка која што се одржува во летни услови. Организацијата е супер, значи секогаш домаќините се секогаш гостопримливи, од година во година бројот на учесници расте и се надеваме дека трката ќе добива се повеќе меѓународен карактер. На овогодинешната трета трка, победник во машка конкуренција е Мајкл Ван Билен, а во женска Сања Најдовски.